Самото спомнување на името на државата Египет предизвикува некое мистично чувство на восхит од величината на минатото на човековата цивилизација. Египет денес не е само земја која на туристите им го нуди своето славно минато, олицетворено преку бројните споменици на културата стари илјадници години, туку оваа држава денес нуди и извонредни услови за одмор и туризам. Летот од Скопје до Хургада, туристички град сместен на брегот на Црвеното море, трае околу 2,5 часа. Хургада е нова населба, создадена на почетокот на 20-тиот век како село. Во 80-тите години на минатиот век, египетската влада и странските инвеститори почнуваат да ја форсираат Хургада како туристички центар и денес тоа е едно од најпознатите летувалишта во Египет. Хургада денес има над 250.000 жители. Влезот на плажите во Египет е бесплатен за гостите во хотелите, а за останатите се наплатува, но цените не се високи. На плажите, покрај капењето во топлата вода на Црвеното море и сончањето на врелото сонце, организирани се и бројни забави за туристите како дење, така и навечер. Овде можете да играте одбојка, ватерполо, да танцувате, да практикувате йога, да се капете во еден од базените, па дури и да уживате во лулашките под палмините дрва. في الليالي واقول يا غزالي بطوف في الليالي واقول يا غزالي بحبك يا غالي يا شاغل لي بالي بحبك يا غالي يا شاغل لي بالي صعيدي وابوي صعيدي زمان الشوق يا سيدي صعيدي وابوي صعيدي زمان الشوق يا سيدي وقلبي الحلو تاك صعيدي صعيدي يا ابويا على حق صعيدي واقول الحق صعيدي يا ابويا على حق صعيدي واقول الحق Еве се стигнеше тука, на плажата има бесплатни лошви за сонце и бесплатни лежалки. И иако има многу ветер и слуша се на камерата, спаѓа дека кој знае колку каков ветер или колко е ладно, воопште не е ладно, тоа е врук ветер. Време тоа е сигурно 37-8 степени, воопште ветер не смета. Хургада е преполна со продавници, хотели, диска и ресторани, а цените не се скапи. Интересно е и тоа што во Египет ретко каде ќе најдете продавница во која цените на артиклите се напишани. Тоа значи дека овде се уште важи правилото за ценкање. При тоа треба да бидете подготвени да се ценкате за се и се што, а ценкање со волку широк дијапазон во цените досега никаде немавме сретнато.
Imeno za neki predmet koji, na primjer, kaj nas čini 2 evra, prodavač od prvo može da vi pobara i 20 evra, a na kraju po obilnuto tenkanje da vi go dade i za 1 evro. Храната во Египет е европска за туристите, иако во рестораните можете да ги пробате и египетските специалитети, чија главна одлика е малку поголемата зачинетост. Транспортот е главно со такси, но и овде ви препорачуваме однапред да се договорите за цена со таксистот. Египет е претежно муслиманска земја и таму религијата се почитува од најголемиот дел население. Во Египет има и неколку милиони христијани, главно организирани во Копската црква, наследена уште од антиката. За време на нашата посета посетивме еден ваков објект во Салата Хургада. Пирамидите и сфингата. Потуваме со комбе, специјално организирано, кој ќе не носи цел ден тамо. А патуваме заедно со друг конвој, со други комбиња и автобуси. Заедно со нас ќе оде и војска и полиција. Тоа е како превентива од кога се случи терористичкиот напад пред неколку години на туристички автобус. Од тогаш е се строго организирано со полициска придружба и воена одат автобусите и комбинијата. И нема никакви проблеми. Прво нешто на што асоцира Египет, тоа се пирамидите во Гиза. Гиза е сместена веднаш до главниот град Каиро, а од Хургада до пирамидите има над 500 километри, па затоа кога го посетивме Каиро, патувавме цела ноќ со конвој од повеќе автобуси и комбиња, придружуван од полиција и војска. Интересно е што египетските градови се уште ги практикуваат градските порти, низ кои возилата поминуваат пред да влезат во градот. Името на Каиро во превод значи освојувач. Тоа е најголемиот град во Африка и денес представува економски и културен центар на Египет.
Во Кајро посетивме една парфимерија затоа што Египет е познат и по своите парфеми врз природна база, а посетивме и фабрика за изработка на папируси. За светски познатите египетски пирамиди, овде нема да ги изнесуваме познатите историски податоци, кои секој сам може да ги најде на интернет или низ медиумите. Туку само ќе кажеме дека чувството да се стои пред нивната величина е ретко доживување. Ова посебно се однесува за грандиозната Кеопсова пирамида. До денес не се знае како биле градени, а за огромните камени блокови се смета дека биле донесувани по реката Нил од централниот дел на Египет, што значи неколку стотици километри. Само во Кеопсовата пирамида се смета дека се вградени 2 милиони и 300 илјади вакви огромни камени блокови, од кои секој тежи помеѓу 2 и 30 тона. Секојдневно огромен број туристи од целиот свет доаѓаа да се восхитуваат на пирамидите, а за нивната безбедност се грижи специјалната туристичка полиција во Египет. Овде се и бројните камилари кои ветераат за пари да се сликате со нивните камили. Тражи пари. Изгуми фото на блюдо. Не спомнам. Сликам со него камилот ја. Со вот? Изгуми ка бит на камил. И не спомнам ни фото на камил. И не спомнам. А, спомнам. Very magic, my friend. You are very magic. I'm not joking. You are, have a boyfriend? Okay. He's a lucky man. Yes, sir. I'm sorry, she's very beautiful. I'm sorry. You are from the moon. Кефреновата пирамида и Кеопсовата, феноменално. Како се овие камења, Тигјани? Пирамидата на фараоно Кефрен. Горниот дел се чуван на оригинал. И порано са биле пирамидите обоени целите. Имамо време на јаш 30 минути. 30, а? Добро. Туристи од цел свет. Чудо. Недалеку од пирамидите се наоѓа и познатата статуа наречена Сфинга. Тоа е најголемата монолитна статуа во светот. Долга е 73,5 метри, а висока околу 21 метар. Тоа воедно е и најстарата позната статуа на светот и била создадена пред над 4,5 илјади години.
Тук се гледа шоу светлостно. Най-вече ще трябва тук. Рефлектори около снимят. Долагаме на ручок тука. Наедаме се в традиционален египетски ресторан по шведска маса и всекакви видови ядени. Намахнемо и батерия. И музика ни на традиционална. صعيدي وأقول الحق صعيدي يا أبويا على حق صعيدي.